Судијката Добрила Кацарска барањето за предметот на екс-премиерот Никола Груевски за одложување на казната не го испратила до Врховниот суд, оти чекала дали поранешната министерка Гордана Јанкуловска, која имала предност, ќе одлучи да се жали на второстепениот суд, рече денеска првиот човек на Скопската единица, судијата Иван Џолев. Рокот на Јанкуловска, која беше издвоена во постапката за случајот Тенк, истекува на 6 ноември. Дури после тоа, Кацарска ќе го испрати предметот на Груевски до Врховен. Но одлуката на третостепениот суд може да трае со месеци, бидејќи нити судот, нити СЈО, кои треба да дадат мислење за Груевски, не се врзани со рокови. Во меѓувреме, екс-премиерот треба да се јави на издржување на казната на 8 ноември. Џолев денеска потенцираше дека издржувањето не зависи од тоа дали ќе му биде одземен пратеничкиот мандат или не. Рокот за извршување на казната, што обично трае до неколку месеци, за Груевски беше скратен на 13 дена. Поранешниот премиер за случајот во повеќе наврати посочи дека случајот е политички, а според него, судиите само формално носат одлуки, односно дека инструкции стигнуваат од политичари.